Според мене овој настан има неколку аспекти. Првиот е безбедносниот аспект. Имено, нашата држава, а и обезбедувањето на ТАФ, на меѓународниот аеродром Скопје, вложуваат големи напори за подигнување на безбедноста на нашиот аеродром, на нашето небо и така натаму. И таа безбедност подразбира одредени процедури кои се однесуваат како на контрадиверзионната заштита, понатаму како на обезбедување на поголемо ниво на безбедност како за сите патници, за самиот екипаж на авионите и така натаму. И сето тоа понатаму се рефлектира во јавноста кај потенцијалните патници кои што доаѓаат или прелетуваат од нашата држава за тоа каква е безбедноста, бидејќи безбедноста е услов без кој не се може. Од тој аспект сметам дека она што се случи, што ние како јавност успеавме да го дознаеме, е настан кој што не е со некој позитивен предзнак, меѓутоа отвара одредени прашања кои што имаат политичка заднина. Јас на вистина се осврнав на безбедносниот аспект затоа што безбедносната проверка на сите патници, не само на нашиот аеродром, туку и на секаде во светот, е она што е прашање број 1, независно за кого се работи и затоа што мислам дека ние мора да вложуваме многу во квалитетот на безбедноста, како на самиот аеродром, така и на сите оние кои што поминуваат или транзитираат. Дипломатскиот аспект се на вистина дојде до израз и јас не го гледам пред се преку опатената нота која што стигна од Министерството за надворешни работи и диаспора на Република Косово до нашето министерство и очекувам во наредните денови да се даде одговор на овој акт од нашата соседна држава со цел да се елиминираат сите спекулации кои што се појавуваат во периодот, а кои што на одреден начин ги доведуваат во прашање односите помеѓу двете држави.